20 минути по 13 часа од шестиот ден од месец октомври, месецот кога започна пред 6, точно пред 6 години да зрачи најдоброто радио во Штип, односно студентското радио Угада FM, кое зрачи на брановите на 91 мегахерц. Јас сум Иван Дуковски, кој веќе 3 сезони поред се учесник во програмската шема на универзитетското радио со својата емисија Радио Филм. Исто така со мене во овој тајминг е мојата колешка Христина Спирова, која што веќе една година дел од програмската шема на Угада FM и ќе ни каже нешто повеќе за нејзината емисија. Така како што Иван веќе напомена, денешниот ден го посветуваме на 6 години постоење на универзитетското радио Угада FM. Јас од оние 6 години имав можност да бирам дел од ова радио само една сезона, но еве на мое огромно задоволство ќе имам таа можност да ја продолжам одличната соработка со ова радио и да поминувам уште многу време со луѓето кои што се дел од ова радио и кои што се голема инспирација и мотивација за сите млади студенти на кои што им се отворени вратите кон универзитетското радио. Јас ова сезона која што веќе измина, ја исполнив со мојата емисија која што носи име Нокино Темпо. Зборував за електронската музика со сите нови албуми, нови лица на електронската музичка сцена. И сите, не само јас, туку сите оние студенти кои што имаат джоба можат да земат дел од ова радио и да остварат своји проекти поради тоа што особено добра страна е тоа што има непрофитен карактер и има една нуди една голема можност за представување на алтернативната сцена. Така, токму тоа е универзитетското радио Угада FM, кој веќе 6 години зрачи на 91-от, на броновите на 91-от мегахерц во општина Штип, радио кој што го слуша гласот на студентите и кој што секако ги задоволува потребите од музичките потреби пред се на студентите, како што напомена Христина, непрофитна радио установа кој што нема реклами, туку нон-стоп се слуша само добра музика и добра емисија. Кога веќе смика емисијата, јас сум Иван Дуковски, кој веќе 3 сезони поред ја води емисијата Радио Филм, емисија посветена на филмот и филмската уметност, секако исполнета со 60 минут на филмска музика од најдобрите филмски остварувања во некогаш и сега. Накратко да напоменеме дека универзитетското радио исто така нуди огромна можност за сите студенти на универзитетот Гоце Делчев, а пред се за студентите како мене и Христина, кои што се дел од студиската програма по новинарство и односи со јавноста, кои што ја својата практична настава ја вклучуваат во доменот и функционираат во зрачат преку брановите на 91-от мегахерц. Така, јас и Иван имаме, како што можете да забележите, само пофални зборови за ова установа и би сакале да ги поканиме сите студенти без разлика дали се дел од новинарство и односи со јавност или било кој друг факултет, нови универзитет, доколку имаат можност, доколку имаат идеја, доколку имаат желба, можат да пристапат, бидејќи вратите од ова радио им се секогаш широм отворени и секогаш имаат можност да остварат едни нови проекти. И за нив ќе представува ново искуство, нова практична настава. А една првата можност која што им се нуди на студентите за да бидат дел од универзитетското радио е веќе вечерва во 20:30 часот, со тоа што ќе се прослави роденденот на универзитетското радио, односно ќе се прослават 6 години постоење на 91-от мегахерц. Така би сакале да ве поканиме да учествувате, да бидете вечерва дело од забавата која што е приредена или секако во чест на 6-тиот роденден на Угада FM во пијано бар со почеток од 20 часот и 30 минути. Така, почитувани слушатели, останете на фреквенциите на 91-от мегахерц, повторно дојдете на роденденската журка вечерва во пијано бар и останете со добра музика на Угада FM.